Денес е постапено по нашето барање од страна на градоначалникот. Е доставено барање за доставување на понуда до фирмата. Колку што имам информации, фирмата има доставено веќе понуда и се очекува во денешниот ден да биде склучен и договорот за извршување на решението. За која фирма станува збор и како ќе се изведува целата процедура? Кога може да се очекува? Значи, станува збор за Анизор до Скопје. Таа е фирмата која имаме и во рамковната спогодба. Решението кое ќе го добиеме договорот од страна потпишано од страна на градоначалникот, треба да се обратиме до полиција да обезбедиме асистенција пошто ќе се изврши уривање на објектот. Да, на кој начин и Значи ќе идеме предпазливо, рачно ќе рушиме пошто станува збор за стара градба, да ги отстраниме само тие делови кои се незаконски изградени. така собственикот вчера обвини дека незаконски му е заградена целата зграда, а не само делот кој што се смета за дивоградба. Значи целиот објект е заграден од причина што и по одобрението за реконструкција кој го има добиено не се постапува согласно тоа што е добиено. Затоа се прекинати градежните работи на делот кој е законски, односно двата ката, а другите катови кои се незаконски е целосно стопирана градбата на целиот објект. Очекувате било какви притисоци, рековте ви ги асистенција? Значи денес во текот на денот добивме жалба од господинот Стојан Панчевски, кој е подносител на жалбата, и во истиот ден добивме ургенција второстепена комисија за предметот да биде испратен до нив. Ние го спремаме одговорот на жалбата, наводите во жалбата се неиздржани според нас, спремаме одговорот на истата кој ќе биде доставен, верувам дека утре до второстепената државна комисија. Тоа не го одлага Не го одлага извршувањето? извршувањето, да. Исто така едно прашање, може Панчевски вели дека не му бил даден доброволен рок за уривање, а не гласува дека не е граден тој. И сега тука кој изведувач и дали е тоа вистина? Значи не може на собственост на ваш објект да вие не знаете кој гради. Тоа Панчевски, ако има таков случај, треба да го тужи тој што гради за нарушено владение. Ние не можеме да знаеме дали на неговиот објект гради некој друг. Подносител на барањето за одобрување за реконструкција се он и уште две физички лица. Затоа е решението за уривање донесено на истите и по исто дека се постапува.